Добро, еве денеска имаме чест во нашиот кабинет да биде познатиот руски сликар господинот Потоцки, познат на нас во Струмица и сигурен сум и во поширокиот дел од Македонија. Креаторот на споменикот на Борис Трајковски, познат руски уметник кој што претставува и посебен пријател на нашата општина Струмица. Идејата за неговото присуство овде е секако ликовната колонија, која што со неговото доаѓање ни доаѓа со еден прекрасен поклон, а тоа е споменикот, односно спомен бистата на Јури Гагарин, кој што во моментот општината бара соодветна локација, каде што би претставувало едно символично место на израз на пријателството помеѓу Македонија и Русија, а вклучително во тоа и нашата Струмица. Овде не застанува господинот Потоцки, неговата креација продолжува и навистина со неговиот немирен дух, работејќи во ликовната колонија во Струмица, познатата Струмичка ликовна колонија, тој дојде со идеја да креира нешто посебно за Струмица. Сугестијата беше апсолутно од наша страна, она што е многу важно за нас во овој момент, кога се присутни и болката и тагата после четирите жртви од познатиот струмички пожар, да креираме еден споменик кој што ќе претставува еден силен символ на незаборавот кон оние наши сограѓани кои што ги дадоа своите животи, бранејќи го градот Струмица од пожарот во Струмица. Навистина идејата е прекрасна. Останува понатаму да го излееме овој споменик, да најдеме соодветна локација, секако во консултација со сите соодветни за оваа работа, вклучувајќи ги стручните служби, семејствата на починатите и пред се струмичката јавност. Јас сум повеќе од задоволен од она што како пријателство веќе изградено помеѓу Струмица и познатиот руски сликар господинот Потоцки, вродува и понатаму со вакви прекрасни резултати и знам дека, како што не учеле постарите, дека пријателството треба само да се надоградува, тоа го правиме и секако ова пријателство ќе биде се посилно и посилно како одминуваат годините. Господинот Потоцки имаше идеја одредена која што е во моментот важна, што ја поврзува Македонија со нејзиното минато. Сепак мислев дека навистина посоодветен момент од она кое што претставува моментот на одржувањето на колонијата, неговото присуство овде, е идејата да се направи споменик на четирите изгубени животи во струмичкиот пожар. Идејата беше веднаш прифатена, посебно кога господинот Потоцки дојде во Струмица и го сам почувствува овој момент кој што е присутен помеѓу струмичани од неодамнешниот пожар, веднаш беше и прифатена идејата од негова страна, така да денеска имаме веќе креирано решение кое што ќе претставува темелна основа за идно лиење, кое што со соодветна локација ќе биде трајно одбележје во градот Струмица.